единствено нешто што е постојано се промените. Секогаш е можно да се направи подобро. Прашањето е што следува. Одговорот лежи во идните инженери. Тие имаат моќ да го обликуваат светот околу нив. Нивната имагинација произведува нови технологии, системи за подобрување на нашиот живот и облажување на влијанието врз животната средина. Се уште има сериозни предизвици што лежат пред нас. Потребен е поттик за нови откритија. Потребно е да имаме изобилство на храна, вода и енергија, без исцрпување на нашите ресурси. Затоа овде, на Машинскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, ги едуцираме следната генерација на инженери. Инженери кои ги изучуваат основните природни закони за да пронајдат решенија на проблемите во општеството и индустријата. Инженери способни да ги претворат решенијата во профитабилни потфати. Инженери кои имаат знаење да ја променат иднината. Студирај на Машинскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип.